Боцман рече да го чекаш на кревет. Не сакам. Тогаш ке те убие. Па нека ме убие. Нека умрам. Не ми е страв. Сакаш од мене? Све што сакам, земам. Не сакам со сила. Сакам да ми се дадеш само. Немој ни да се надаваш. Нема жена што би те разбрала. Нема жена што не би ме разбрала. Се работи за љубов. Се работи за смрт. Осман Бек не е било кој. Да пукне со прст, ке не снима и мене, и тебе. Не дай Боже, Бадила да го клеветиме. Сигурни сме дека момичето само не решило да појде кај Осман Бек? Сигурни, Валио, сигурни. Анѓа е грабната на сила. Како вашата постара сестра? Тоа е измислена приказна. Анѓа е грабната на сила. Сега има закон. Аха. А како те викаат тебе? Дуко. Епа, Дуко, брз си на збор. Не се средува така работа. А како се средува? Колку ја сакаш ти, сестра ти? Многу. Колку многу. Само толку? Тоа е се што имам. Мило ми беше што се запознавме. Кога мислиш само да ја гледаш? До кога сака, тоа е моја работа. Не те разбирам, што чекаш? Како и со сите други, ако не ќе со Арно? Да, не, како сите други. Сакам да ме сака. Зошто? Моја работа. Бегу, ќе мора да ја вратим. Народов почнал да се буни. Беговите правеле многу зулуми. Грабале девојки на Ангро. Султанот тоа ич не го бендисува, бара дисциплина во своите редови. Не, ке мора да ја вратиме. Почнале и кај Валијата да се жалат. Кој се жалел кај Валијата? Братот. И тука доаѓаш. Кој е брат? Праше ме, која е сестра? Која е сестра? Роспијата на Кемал. Кој е тој Кемал? Мустафа Кемал. Питомец, од военото школа, од Битола, само една класа пред мене. Меѓу најдобрите. Сега, страф и трепет за султанот и беговските пашалаци. Цела империја се тресе од неговото име. Младите го сакаат. Западот го поддржува. Сега сите бараат реформи, се говори и за револуција. Сака да го сруши стариот свет, за да почне се одново.
што му фали на стариот свет. А? Откриени сме. Осман го спреми ова само за тебе. Го фатиле годините, ако не пробаш, многу ќе се налути. Ти донесов леблебие со суво грозје. Лубеница среде зима. Не сакам. Бамбам. Француски. Јади си ги сам. Свили. Дола ми. Не ми треба. Што сакаш? Да ме пуштиш. А, немам тоа. Не те разбирам. Ме држиш затворена со денови. Никогаш нема да можам да те сакам. Никогаш. Одвратен си ми. Не си заљубена во мене. Те мразам! Губи човекот што го сакам! Ти си турчин! Ај, Кемал е турчин! Тоа е измислена приказна. Мене ми звучи стварно. Елени го сакала Кемал. Е? Ти сакај ме мен. Ти си болен. Од љубов. Знам дека ти треба време. Само работата што јас немам време. Што мислиш, колку време ќе ти треба да ме засакаш? Ке умрам. Ама туркиња не станувам. Умри. Toujours pas à comprendre. La dernière bande française est des femmes voilées. Une petite église, un minaret. Comme si un peintre avait voulu plaisanter et avait mélangé en un seul lieu toute une foule d'éléments qui ne vont pas ensemble. Entrons. Voyons. Ce n'est rien de terrible, on va juste essayer. Nous ne sommes pas obligés d'acheter. Il y aura un bal. Tout le monde y sera. Ça me fera plaisir si vous venez. Toute la crème de Bitola. Je ne vais plus au bal depuis longtemps. C'est justement pourquoi je pense que vous pourriez en profiter. Tout le monde y sera. Le valet aussi. C'est une petite ville. On sait tout. Je ferai tout pour vous aider au sujet de votre sœur. Mais il nous est interdit de nous mêler aux problèmes de la population locale. On peut regarder, mais pas toucher. Comme dans la Bible. Le temps change. Bientôt, ce ne sera plus comme ça. Dans un an ou plus tard, tout ça sera du passé. Quelque chose se prépare. Du miel et du sang. On dit qu'en turc, le mot balkan signifie miel et sang.
sais pourquoi le peintre a tout mélangé. Je prends celui-ci. Имав визия. Те сънував. И аз не можам да спирам! Хайде, Осман! Хайде, вземай! Що сакаш, вземай! Расим. Ми се ебе. Па ебе. Не може. Па не ебе. Расим. Ай, с облечу ги бечуйте. Дошъл овде да се жалиш. Нашите работи си са само наши. Ке биде по-добро да не ја мешам Европа во нашиот вилајет. Тоа се озбилни луѓе кои не се заинтересирани за нашите проблеми од свалната соба. Елени, тоа е господинот Валија, кај кога се обратив за помош. Мојата сестра, Елени Каринтер. За жал, немам добри вести. Од сигурни извори знам дека вашата сестра по своја волја останала кај Осман Бек. И за неа, а и за вас би било најдобро да заборавите на се ова и да си продолжите како ништо да не било. Да играме?